Метлата се претвори во магла, а со реконструкцијата има старо нова влада со засилена корупција и главна цел – лично богатене. ВМРО ДПМ остро реагира на објавената реконструкција на владата од партијата предупредуваат. Откако Заев ке стане и министр за финансии, неговата фамилија ќе има директен пристап до народните пари во државниот буџет. Суштинска промена во владата нема, велат од ВМРО ДПМН. Да Поставувањето на Горан Милевски од ЛДП за министр за локална самоуправа го нарекоа политички пазар. Доволен доказ за слабиот потенцијал на оваа влада бил изборот на доктор по медицина за министр за култура. Јавноста сега има уште една причина за загриженост. Бидејќи аболициран криминалец за финансиски криминал, Зоран Заев, ке биде министр за финансии, а со тоа кланот Заеви се чекор поблиску до да парите во буџетот. Но барем една работа ке биде јасна, а тоа е дека Заев и сада само за своите погубни економски политики, веќе нема да можат да се вадат на министерот Тевдовски, туку лично Заев ке биде одговорен за економската катастрофа, во која што во континуитетни се случува и за која што уште подстрани денови ни се во најава за граѓаните на Република Македонија. Од ВМРО да не негодуваат и зошто ни за за нив неуспешни министри ќе останат во функционерските фотели. Јавноста со месеци бараше разрешување на министерот за транспорт Сугарески поради слабата изградба на патиштата и доснењето со официјалното пуштање на автопатот Миладиновци Штип. Се бараше откас и за министерот за економија Крешник Бектеши по скандало со вработувањето на неговата сестра, како и на првиот човек во здравството Филипче, поради спорниот тендер за реагенси, не на акција со епидемијата на морбили, вакцините со истечен рок и друго. Од вице-премерот Ангјушев, преку Оливер Спасовски и Дамјан Манчевски, се до Дескоска и Арбера Деми. Речи се и да немаше министр кој не беше поврзан со барем еден скандал или не покажал слаби резултати во работењето.